Најмалку четири капацитети од преработувачката индустрија во Штипско се корисници на повратни средства од ИПАРД фондовите. Штипска фруктана, фабриката за преработка на вишни, е една од нив. Последната инвестиција во нова технологија и опрема ја реализираше летото, а веќе е во план четвртата по ред. Новиот проект треба да ја олесни бербата на вишни и реши проблемот со наоѓање на сезонски работници. Мораме да се припремиме за тој проблем. Ние веќе сериозно размислуваме да се модернизираме во областа на бербата, пред се на вишните. За таа цел веќе од наредниот оглас, јавен повик на ИПАРД, кој го очекуваме да се случи на есен, планираме да аплицираме за набавка на два комбајни модерни за берба на виштови насади. ИПАРД програмата и досега ги поддржуваше мерките за нови инвестиции во преработувачката индустрија. Поддршката не изостана и за лозаро-овоштарството, преработката и пласманот на производите од млеко и месо. Новина во ИПАРД 2 е што се поддржуваат и нови сектори. Влегува секторот житарки и производството на фуражни и индустриски култури. Оттука се очекува и поголем интерес за средства од оваа програма, посебно во преработувачката индустрија. Досега најголем интерес земјоделците од истокот пројавија за набавка на нова земјоделска механизација. Со новите мерки земјоделците и правните субјекти ќе може да конкурираат за набавка и на комбајни, за изградба на силоси, како и за инвестиции за производство на сточна храна. За повратни средства може да аплицираат и сопствениците на капацитетите од пекарско-мелничарската индустрија. Јавниот повик од ИПАРД 2 програмата ќе се објави на почетокот на наредната година.